Oeste? Da, iube, treabă. Klitosum stana to poslednje vrijeme. No, klitosum stana to, ej. I to kriza vam je napravi klito. Že mi se najmilo. Neš, kakvo sum pona... Ne, klito, prokleto sum stana to. Doma sve ukinav možno, od koposka pe struljava, ukinav fiksno sve, sve isključi fočte, bukvalno, ej. Bukvalno, čoveče. Dvava dinosaurusi, šo gimam po doma, vlezi, izlezi, na sekoje struja zapali. Vlezi v soba strujata, vo druga struja. Šo praj tebe, mu vikam, djubrinja jedni, djubrosani. Pa nekogaš, mesto sijalica, vključete intuicija, pička omatrena. Ako možel Saša Matić, sekoj den, mojte i vije. Во три пати неделно. Така, клето сум станато, буквално. Одма мерки воведов дома. Кризни мерки. Прва мерка шо ја воведов беше исключи ја пумпата од рипчето од аквариумот. Од десетка на кец ја намалив. Балонче еднаш месечно пуштат се. Рибава кона херуинце понаша, дваква е. Викам... Чекај таму, ако си го погодиш балончево, твое си е, живеј. Почнаа ми протестират, дјубрево, еј. Рибава застана на аквариум, вака почнаа протестират, ми викат... Текстов партали. Јас ја гледам риба, викам, шо седериш, мори, златна? Златна кура, златна, плашица ќора имам. Посвоено. Сите нешто, кучиња, мачиња, многу мейнстрим ми е то, не. Најспоскопје така се, она, откачват. Посвоила кутрата, маченце, то човек умират до контейнера, му и кат, ехо, сакаш маца? Дојди кај мамичка. Мјао. Мейнстрим ми беше то многу, знаеш? И реков, ај ке ја посвојам плашицава, гледам са раиште, он дека ваква. Некој со веслов кичма ја имаше, цимнато, неудрено цимнато, малце, знаеш? Колку да ја подоште ти, викам, ела ми мило. Јас ке ми те посвојам, тебе, баб. Јас стај во аквариумов и викам, најскап ти е квадратот одека, Охрид, така. Живај. И застаната вака, то ми беше муабетов на аквариум, ми протестират. Јас викам, не седи рибе сонце, не ти личит. Ти имаш аристократско потекло. И стај в замок внатре, пластичен, глуп кинески. Да си мисли дека е ројалти. И викам, имаш ти аристократско потекло, бе душо. Ти потекнуваш од цар Самуил. Зато си вака ќоро на едно. Све тематски. Еш. Многу ми се најде рипчето во ковидов. Е, криза ко беше на полициски час. Се сеќавате и воведоја закон, демек, ти со децава до 8 можеш, ова што имат пес некако в куќе маче што било, може тој до 10. Викам, ах, ке ти јавам се, и се сети в аквариумот так, рипчево на еден скейборд, врзав онакво синджирче на скейбордов и си шетам. 15-10. И да цајканов, ми кажа, дечко, каде бе? Ева бе, малце излегов метро. Рипчево да го измочам и ќе бегаме. Викам, што заеба, полициски час, човече. Знам, му викам, до 10 и бега. Абе, како бе до 10? Ова е само за миленици, за сокучиња, мачиња. Викам, еве, еве, шо и шо и фалит. Еве, таја си мислит питбул дека е. Ак не ми вервиш, направите си, муабет, разберете се. Не ви се мешам. Ми се најде. Зајбанција, знаеш, она, криза. Све исклучив од дома, све интернетон, кабелон со заби го изгризав, вака, буквално. Сега за да проверам мејл, ресен одам кај другар. Со автостол, ресенчани, држечи се, не зајбавај.
Kuki stig nam resen odmah nekako napojako me mava. Stig viš resen odmah si nekako ko potresen. Znaš? Iman moment tako. I zato sive informacije kaj mene lično, na primer, kasnat. Odposle razbiram. Pošto dur da pojdam kaj drugarov da provera, ne na drugoj. Kasnat informacije. Na primer, pre nekoje vreme razbrav, deka ova je kraljicava anglijska se odjavila. Дека ги фрлила копачките. Знаеш, и сикам, замисли колко е интересно се Бетка, кој ќе појд горе во Рајов. Бетка, да. Шо е првата работа, Господ шо ќе ја речит, кој ќе стигнит Бетче таму. Ке речит, кај си мор, Бетче? Генерација, бе. А мај беше, но шо стори? Те скапавме чекање, човече. Знам, жена се спремаш, ама шо стори, бе? Шест пати реновиравме во Рајов, реков. Да не те бенди свит, да смениме паркет стајв. Спуштен тавар, кај си да сега, разбираш? И најако ќе е, замисли кој ќе појди там, ко пошла таму во Рајов, први шо ќе ги сретни 100% гарант, две клети баби од Варош. Оба, значи, бегање немат. Знаете за кој прам муабет, рака под рака, шо се фатени, едната едни од колк си ебан од ова страна, друга, и, знаеш, се крепат, демек статика, така. Овде, кај, овде му фалет ребра, празен простор имат, пошо кој ќе прајат муабет, само вака се колкет. Слушај, Мари, шо ти избарва. Разбираш? Викам клети дека се, знаеш, само тие од сабајле од ноќој станват и пратат по некролозине кои све имат умрено дента, а не се тие. Поклето немој. Замисли кој ќе дојд Бетка таму, знаеш, благо дезориентирана. Уште не знаат како да се понашат, джетлок ја пукат од патов, знаеш. И овие ки речат, која си ма ти? Кажи, мори, нещо, гукни. Не се прави увидяйна. Ке речат, oh, hello, ladies. I'm the queen of England. Шо се прави инглес, мор? Убо те прашви ме, оригинал, откай си? Защи ние сме од Варош, ама таму од Деборца сме дойдени. Мислувам на вака длабоки теми. Да, не е ова само ха-ха смешки нешто. Не, во моите шоа има филозофија. Озбилно, например, размислувам една од тие длабоки теми е како обичниот граѓанин го доживуват Господ. Но ми интересно. Обичниот граѓанин, пример за обичен граѓанин е да речиме вулканизер Јоргија. Е, обичен граѓанин. Океј, сте со примеров, така. Е, како си го замислуват вулканизер Ѓорѓија Господ, ми е многу јако, например. Тој направен салата од пиење вчера, рацете вака му се тресе, душата му плачит од ракија локање, станал понеделник од сабајлето, фати ключ, падни му од раце. Фати ключ, падни му од рацет. На колава место бандаш од кола од точак ставил. Глата не знае кај му е. Пак ќе му падни ключот и ќе речи, не, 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 не. Не ме сакат Господ денеска. Да, Ѓорѓија. Не те сакат Господ намерно. Ти резервира с нощи беко да си спустиш. Господ му се јави на газда беко, му рече Ѓорѓија вечер. Маса да имат за него, защи иначе рујот скакулци ќе ти пуштам. И чума и поплава во бекот имат. Господ намерно преку небесен гулап му праќаше на Ѓорѓија сметеревка. Го колкаше со крајнски колбаси, отшо го нејдит. Отшо го мразит Ѓорѓија. И најаки ми се еку ќе напишат одма, знаеш, нешто убо ако ти се случи, ти ако не се пофалиш со статус на Facebook, не е то. Не откуцвит, знаеш? Например, нешто ќе се случи, ти одма напишвање на Facebook, леле, фала ти Господе златен! И
I, na primer, se sekavate Makedonija, ko igraš je protiv Italija za svetsko, ova, kvalifikaciji, i ona, gledaš statusi napričani tamo, odmah na Facebook, hvala ti, gospode zlaten! Znači, gospod nemaš je druga rabota denta tamo Vorajov? Ne, ne. Pred kraj na rabotno vreme, znaš, labavo nozete na biro kačeni, ti tek vi čekame da završit smenata, očukni me kartonov i ojme na after posle Vorajov. Знаеш, една двовона во главна на зграда, кај ше ова Рајов, тука е главнава и до него Google е. Пошто дата шеринг има, не знам дали ви е познато. И знаеш и се, лабаво си скролат на онај таблетон цел универзум, кај шо можеш да го видиш и од нигде никаде, оп, пред крај на работно време, гледат нешто таму, гужва нова. И оп, зум, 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 е, шо се дешава? И го викна овај шо му е асистентов, ова дете во Златно, од Human Resources шо е во... во Рајов, овај... Ангеле! Анса... Тоа е, дојде Ангеле од таму, дојде... Шо сте ограничени, бе? Дојде Ангеле и му рече, повели Господе Боже... Како ќе му речи ти поинак, така ти е се. Павели Господи Божи, а, шо се дешават бе овде, дај зум, зум, о, Господ, ле, зум, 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 а, зашто не сме саде ние. Зум, зум, а бе, дај ангеле ти помладо си, дај малце овде, зум, зум, зум. И почна ангеле. Зум, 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 опа, Балкан, зум, Македонија. Гледа тоа, шо се дешава бе ова гужва пред крај на работно време. Шо е ова, шо се притресват ови олкубен? А ми играет футбал Македонија против Италија, е? И шо се потресват толку? Види го овај, види го овај, бре, свеќа од пола цол ми имат запалено. Шо саке толку, бе, шо е работата? Ам саке да победе, ти... Може да направиме нека победа, сега кој ќе се мафтат, не може. Але направиме нека пове, не можем, кој ќе се замарат ја, Господе Боже! Але дај нека пове, да не прај се педер, мај! Не, убо, и рече Господ, 90 минута ти текви. Абе, чекај, дај, деца златни, такт од стативата, повака, 90 минута, пао, гол! И сиве на трибини, фала ти, Господе, златен! И Господ му рече, абе, уши, бе, се замарате, нека бегат нешто и од Рајов, вие на Мохрид 365 цркви ми имате направено, 200 денари свеќа, кај шо е? За Кешов Кајот уште не ми е познато, не имам завршнава видено. Сега март ке правиме овдека со сметководство. Уживај, не секирајте, ме клабао. Е, после сакав ми за со Португалија, ама Господ рече, ама брат, сега си имам, јас и други работи во живота сега. Кажам со вас да се мафтам. Знаеш, не јам против ова, таква тема е малце пикант, не јам против религија. Да си вервите кој шо, во шо си сакат, не јам ништо против со то. И јас нормално си вервам во тоа шо си. Вервам, знаеш, само има една работа, што малце ко шубе ми правите, искрен да бидам. Имам приметено дека јазична бариера некако имат во религијиве. Знаеш, например, се сеќавате пред некој време СПЦ, ја призна МПЦ, имаше на вести, сигурно се сеќава СПЦ, ја призна МПЦ и после стана ја ПЦ. Сикам, зошто да морат овај да те признаат, пошто нели за исто се бориме, така? Мислам, зошто? И после ми текна, после укапирав дека на српски појако е. Да се молиш на српски појке од Куцвит, да се разбериме. Зиш, не е исто са јас, например, Охрид, да се, на македонски да се помолам и некој брат онаму, уземуну.
Со тренерките узврат кренати. Овде ганот стаен. Крст од 25 кила златен на него. Маченик. Маченик, статив треби да му стаят, за да не му го скршит вратов. Замисли, той кој ќе се помолит колку појако е. Кој ќе речи, Боже, брате, свати ме! У име Отца и Сина и Светога Духа, желим да прцам док се боранија куха. Йоу! Одма, ако не му учини небесен гулап, ако не му спушти тука сплавој, бело, све. По друго... Не му решува професија има ви. Шо сакаш можеш да кажеш, не те сваќе толку озбилно луѓе. Оке, сваќаш, јаш трици, оке. Сваќе, даре, даре. Неш, преака професија е, буквално. И ја злоупотребвам по некојаш. Например, ми се дешава често пред зграда ќе слезам, бака, и на рандом комшија. Тој шо ќе го одберам за дента, рандом комшија. Само ќе му речам, комши, се сврти. Ау, пичку, мат. Шо, абе, уживај за една улога, бе, не се замарај. Лабаво, бе, бра. А, и јако ова. Или можам, например, на жена ми, од нигде никаде да ѝ се свртам и речам, ти шо, кажи злато, ау, пичку, ма. Можам, јас ак сум овде таја дома. Можам. Дома. Можам да ѝ речам злато. Душиче, молим те, јас плочки не да ги изрибам, плис, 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 плис. Шо ти е, бре, шо се потресвиш? За трицепс имам серија денес, молим те, плис. Многу си ја сакам професијава, глумец, преуво, за ништо не би ја сменал. Свикам, не дај Боже, друго нешто да требаше работам, пример, вопштина. Да мораш да ојш да не работиш, колко е... Обврска ти е тоа, да не смееш да работиш. И, например, спајалица дента, чисто рефлексно. Без ти да го мислиш, она, несвесно да ја преместиш. И колегава ти речи, шо праиш, бе? Шо ти е, бе? Ајде, молим те, дојден преку партија, онаму. Ке ни го креваш ти, левелов, рейтингот ке ни паѓат овде, дјубрен. Да мораш да сеиш таму да слушаш клима на кај шо штракат. Дизел клима од 54-та. Тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра. Или ако поминит некој шо е повисоко во хиерархијава, пример советник некој шо е, она, вау, да мораш да му речиш добар ден. А да не го мислиш колку е заебано е. Гладно е, ух, не дай Боже, ух. Не е вака супе единствена работа шо би ја работел ако... Не сум, например, глумец во некој друг живот, во некоја друга галаксија. Например, би сакал сомелиер да бидам. И би тишина. Кој знае со аплаус, шо е то сомелиер? Добро. Еве ги овие по кафани шо име скапано. Сомелиер, за останатите, тоа е оној што најдобро ја познава винската карта во ресторанот. Значи, кое вино, со кое јадење совршено одговарат. И тој кој ќе дојде на масава, немат, брате, тоа е најпаметен ти газ да можеш да си најголем на планетава. Дојде сомелиерот, само ќутиме и го слушаме и викаме, аха, аха, аха. Значи, за него виново не е пијачка, тоа е поезија. Тоа е убајна, кој ќе го вкусит, ќе речите, ова се како солзи на сирена, испиени на брегот на слоновата коска, нешто. Појма, шо зборвиш, бе? Ќе го пробат винцено и само ќе речите, ова, Каберне Совиньон. И сега кога ќе речите Каберне Совиньон, ми иде да препрашам, извини, со шо? Ова прекрасно, Каберне Совиньон. Се карактеризира со темно рубин црвена боја. Леле се намовна. Ем црвена, ем пак темно рубин. Зашто има ти светло сафир црвена. Ама таја за фанта се користи. О. Е така, и ке пробати само ке речи. Това вино се карактеризира со едно стабилно тело. Да, бе, синкир, Кабернемов теретана пукаше 90 кила за гради и после го флашираја. Стабилно тело имало.
O, Cabernet Sauvignon, dominirat, vkusovina, šumsko ovošje. E to až ne možem da izdržam. Mekam, brat, jaz vo sok od šumsko ovošje. Nemamo seteno šumsko ovošje. Kamoli vo Cabernet Sauvignon, mislim. Vkusojeve se ili gorčit ili kislojna. Fintata je između da je, da ne osetiš. Еднаш со другариве се договоривме, брат, за два пакети вино зедовме, му викам има да пиеме Каберне Совиньон, за да не останиме само ние прости. Има да пиеме Каберне Совиньон, дур не осетиме вкус на шумски блодови. Ле-ле-ле-ле, после 5 сати Каберне Совиньонизирање. Мамо мила, не само шо не осекјавме шумски плодови, туку ни рачиња, ни ноджиња. Идентитет. Која е локацијава? Која е смислата на животот? Зошто другаров ме клецат? Само се зголемија дилемите. Катастрофа, еј. Е, ама, например, гледај се, јас ако сум сомелиер, нема да им нудам вино во зависност од тоа што нарачале за јадење. Не, тоа е, веќе видемо, поминато. Јас ќе нудам пијачка во зависност од причината за која што сте дојдени во кафанава, од поводот, например, ги гледаш таму во темницата таму, знаеш, ко понастрана, малце така седнати двајца, ќе им се доближам, тие таму нешто тајно прајат муавет. И ќе му појдам и сам ќе му речам, добро вечер, господа, кој е поводот за што сте овде вечерва да ви одберам пијачка? И до едниот ќе речи, кова ме план? Завера, прекрасно, одлично. За овој ваш повод би ви предложил темен бургундец. Кога иначе би се напил факинг бургундец? Знаеш, ова вино се карактеризира со бавен финиш, вкус на отров, син камен. Да живее во море, да живее Македонија. Берба 903-та. Или, например, од Каршија таму, во посветла, поромантична атмосфера, свеќи, не знам, гледаш пар двајца седнати, дечко и девојка, се е розево, лелеаво. Таја седи до неја мече од оние. Олка и ваха, пишит нешто, хепи бърдеј, 25 години скаваш со мечето, Мари. Свести се, не е битно, ќе си го чувам во себе. Тој коментар ќе се доближам, ќе речам, добре дојдовте во овој наш ресторан, кој е поводот за да ви одберам винце да се напиете? И тој дечкото ќе речи, ам... Брат! Леле! Како ме пука трема да знаеш! Леле, не знам од кај да почнам. Од поентата, младичу. Секогаш е најдобро да се почне од поентата. Зашо сте море дојдени? Брат, сам да ја запросам. Оре, господи. Во моја смена мораше бе ѓубредно, ѓубросано. Долу гледај. Кој ќе, зошто не можеше 10 минути да почекаш, колегава, ќе превземит, после запросвете се, бете си мајката што закате, брајте. Ама тоа е судбина. Хајде, ќе ве услужам. Добро. Ворите, за овој ваш повод би ви предложил кавадарка. Усвари не, коминјак непревриен. Со вкус на кислојна. Брз финиш. Вкусна избрзана одлука и секако последици главоболка во раните утрински часови. Нешто што ќе ми те следи чедо. Откуд ќе оклаеш прстенот, дурно умриш. Со среќа на младите и сочувство.
Ама мора да признаете една работа. Во Охрид ние чекориме по патот на прогресот. И тоа со забрзано темпо, почитувани дами и господа. Не знам дали сте свесни, некој од вас да, може би некој не. Ама во Охрид, во последниве неколку месеци, се отворија два, повторувам, два прописни стриптиз клуба. Нека јадат трици, СДС на праја. А се разбериме. Може би животот не е идеален, ама шипкана, знаеш како е од државет? Гланцана, со веде 40-ка прскано. Еленска кожа, овие шо се мајстори веќе го... Знат за шо прам муабет, леле! И да се лизниш, да се цимниш, да сотепаш тука, ќе ти покријат преку плави картони и ќе средиме. Не е идеално, ама се бориме, чекориме. Ова го кажувам заради следнава причина. Значи, ако се отвориле стриптиз клуба, прашање на време е кога ќе се отвори првиот кофишоп во Охрид. Кој е за со аплауз? Еве ги наркоманите. За повозрастните што не знаете што значи точно, што е то кофишоп, тоа ти е исто ко кафич кафе кај што пиеш, ама во кофишоп пак не ти го донесат кафето, те боли стапот. Аја е некоја мала разлика. И замисли се да си сомелиер за марихуана во кофишоп, а? Некој одма гледа ентузиазам, а? Некој е дете златно од Влашка Мала. Со CV. Шо знаите она како треба. Направено партали. Влегвите, пример, во кофишопов. Тој веќе сторен с адриазам. Витка джоинт не со ризла алкавака, не со плакат за предизборна. 70/50. Охрид да пафнит, гостивар параноја да ги пукат. Вие влегвите во кофишопов, тој... Бобре, не, се сгазивме од смење, брат. Шо се сгазивме, брат, ништо не реков. А муша речеше, хо, ке погиневме на чисто, брат. Скреновача. И ке те брашат само, шо сакате да ми го конституирате, ганджичево? Мислиш, конзумираме? Е, добра. О, брат, мислам, ко онај филозофом, брат, че имат речено, мислам, значи, сум посвојан. О, бедој, брат, че ја пафнам. Брат, ганджава, знаеш каква е? О, бо, со бирократско потекло. Албанезе кландестино. Оригинале. Од Поградец... Преку Охридско езеро ја имам шверцано на грпот Белвица. Знаеш како чепкат, брат? Од ова да пафниш, охо! Змејке се сториш, место оган берикјат тврсан ги излегве. Од ова, брат, да пафни дете проодвид. Сега да е родено, дај му нека подпафни трок, ќе станит, ќе пројд. Ке се запишит на ПМФ, човек ке станит, ме свеќа. Ова е, брат. Знаеш каква е, брат? Пафкаш и ти се чинит на летечи килим Ламборджини, шо го имат правено. Вака, брат, глајдаш. И то килимов е all inclusive. Од ова страна джоинче, од ова страна ресаниве. А, знаете, ѓубриња едни. Ајде и за кисела вода да идеме. И кога ќе те спуштат, брат, не предвака со бедој, со параној, ау, не. Не спуштат параноично, не, туку потро, параболично. Шом те подспушти, потрни, он ма качвиш левел, брат, вака е. О, бобо, филингов е ко елешец на тумбичено. Ау. Кој бил знае.
Ама знаеш, колку и да имат средства за вака, за разонода и за кефој, години уназад имат едно нешто што ми прајат ко шубе некако, ко... Знаеш, некако, ко неубоми. Тоа е, например, не можам ден-денес да си објаснам зошто уште постои избор за мислепотица. Шо тоа имат сменато во последните 50 години? Со секоја шо ја избирет наредна, освен дека со секоја наредна, Пауло Коелјо добиват нова читателка. Значи, кој ќе ја прашат која ти омилина книга? Ахе, Митјаро. Браво. Застанати она демек финале, овај судијава, не знаат која од која поуба, мори мамо мила поуба, да не знаат што да одберит. И застанбит овај судијава и ке речит последно прашање за вечерва, дами, вие сте во финалето. Која најдобро ќе одговори на ова прашање, ќе избериме за мис лепотица најуба. Прашањето е, ако те одбериме, например, тебе, за најуба, джана мила, мори мила мамо најуба, значи, а? Шо ќе направиш? И таја застан вид во она вака поза шо понеповолна за телово. Во струкчево свиткана, знаеш, ко послед плажа пешкирон кој ќе одседиш последните три капки да... Е така, застана тоа вака. Застана со она лентана, Господе Боже, колко е глупо, еј. Зошто море? Кој ке бана за нагробишта? Кој ке бана за нагробишта само по-лайт варијанта. Не е црна, розева е. И не е крај на серијата, овде пиши to be continued. Не е последна сезона, не е. Ќе имат уште. Застаната вака и сам викат, мене, ак ме одберите за најуба. Леле, најуба, джана, мила мори, мамо, најуба, значи, јас ке вовета мир во светов. Браво, смори, момиче, златно, леле, алолдат, леле, браво. Јас ко некој глуп седам по дома, гледам нешто серии, Netflix, ова, она, вака може в мир во светов да воведам, ама не ми текна, андеде. На, момиче, во му текна, алолдат ти е. Браво, леле, мори, која е таја мајка што те родила, да ја одберите, ова ја да бидит. Браво, леле, момиче златно. Следното логично прашање е, супер дека ќе воведиш мир во светот, но како тоа планираш да го набраш? Така тоа е следното, како ќе воведиш? Замисли само, кој ќе му поит онаму, кој ќе му поит онаму, Русија. Знаеш, отко се искомплицираја, работиве мало, оној отко подскрена, оној Путинон. Знаеш, се подискомплицира работава цело НАТО море, глата им чадит. Овој застанал на пресконференција, Путинон, на масава. Не знам дали знаете, поново стандардна димензија за маси во Русија е еден Путин. Па, поново. Ќе го јадам за ова, знам. Но, да уживаме до тогаш. Застанат вака на пресконференција, до него двајца, оние од КГБ, само опасачов им е в кадар. Горе ова не се гледат. Исто ко бабана од Том и Джери. И та не се гледат, зашто таа е од КГБ. Зато не зборвит. Да зборвеше ке речеше, Том, Джери, не дејте деца, ну заец, погоди. Ла-ра-ра-ра. Е, овие застанати до него, ко шкафој. Пошо два шкафа и маса, така е гарнитурава. Застана тој вака, она дугмено црвено пред него, она дугмено, од кое што се плашиме сите, и застана ти прави вака. Конец филма! Цело НАТО море, глата им чадит. Цело НАТО човеку се мислят, ние ќе нападниме евентуално одваму. Вие преку Норвешка, овие преку Германија, море, се потресе. Шо сте лабави, море, за Германија ви зборвам. Германија, море, пред 80 години се сеќавате шо праеше. Тие се потресува, си рекоја, а, шајзе.
Das ist Psychopath. Das ist ein wirklich. Achtung! Germania se potrese. Ova je lepajka, va? Ne, ne baš. Mir ke vo vedelo miloto vo svetov. Ko ke mu pojto, ona mu kaj še se boret. Rusija, Ukrajina, vo na mesto, ono, Soči. Mesto, že nikoj Soči go nemat videno. Ko ke nabacat ratna oprema, no, vite, štiklinja. Знаеш, кој ќе појд со на лента на ваму? По то блато то... Овие се колеце бесе, таму се убиле, разбираш. Таја прво шо ќе речи, леле, колко е неурбанизирано. Леле, ужас. Може ли бар едни бекатонки преку општина некако? Уф, ајде, не е битно. Овие се колеце бесе, овој Джигеров му го вади тука. Паралелно на скара го вртице. Душа си ваде таја застаната, ги речи... Ало, дечки. Ало. Ако може малку внимание, да, фала. Ало, да се чуеме, да сме парламентарни сепак. Ало. Ало, Ѓубриња! Една недела ви давам. Русишча, да се мафлосате од овде, зашто последна недела има да добијам, витнете се видите. Како? Имат логика, човече, затоа што дамиве се прекрасни, еј, жениве се прекрасни, човеку. Значи, неверојатни сте. О, дами, прекрасни сте. Да, Светов немаше да е ист без вас. Глед колко е преако е сега, е. Значи, сте неверојатни, волшебни сте. О, дами, о, жени. Исто така и ненормални. Но, во креативна смисла на зборот. Don't you cancel me. Не, стварно, откачени сте во креативна смисла на зборот, зашто вие имате таква неверојатна перцепција. На жениве перцепцијава му е 360 степени. Ние маживе ко вакви сме, ко во една точка, например. Ојш, свршвиш побрзо работа и тоа е, и продолжвиш. Денеска тоа е, појди, сврши брзо работа, не знам дали асоцират на нешто. Можно е, и толку. Женава не е човеку. 360 степени перцепција. Например, еве да речиме, јас да треба да одам леп да купам, јас кој некој глуп ќе слезам в продавница, ќе купам, ќе се вратам и тоа. Глед колко е банално, колко е ограничено. Жена да треба да купи леп, и то таја ако посакат. Не е ти да ја речеш, ој куп, кој си ти бе, мајсторе? Кој си ти не да ја пушташ дамава по леп да купела? Алло бре, мајсторе, таја внатрешно, длабоко, интимно, ако еден ден посакат со своја лична, собствена волја, например, во хороскопот ако е, денес оди по леп, миличка. Знаеш, ако имат ретрограден Меркур и ретардиран Сатурн, и речи, денес, значи, леп треба да купам, аха. Е, онма колко е појако, ке слезит, ке тргнит по леп, пред сграда комшивката ке ја здраво шопреш, убо ти шопреш, убо еве, по леп ти, ја Скопје ке одам, убо, ке дојам со тебе, глед колко е. Оп, нова сезона. Таму Скопје ке ја запознат, ова ми е комшивка, ова ми е другарка од средно, шо ке ја преш, е, ја кидам у Дубај, супер, ке дојме и ние. Ке тргнит по леп, ојде Скопје, Дубај, преку Токио, онде, преку Тјафасан ќе се вратит назад, после два месеци ќе дој дома и ќе речиш, купи леп. Не, не работе ја. А? Не, колку е мистично, колку имат прича. Јас, например,
Кола кој ќе возам, кој глуп некој, кој ограничен возам кола. Значи, возам вака, гледам ступ лево, ступ десно, и викам, Никола, помини и измеју, гле колку сум аматер. Јена ми кој ќе фати колана, не е така. Одма сме, знаеш, палит и одма сите сме, опа, иде! Јас досаден кој ќе возам, си ве спијат позади, нешто глупо име. О, малци ќе осецнит кумплухон и сите викаме, леле, господе! О, бабо, колку ќе е јако денеска, сонце! Воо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 
дека... Немој да мислиш дека критиковам нешто, не? Супер си е. Супер си е, само... Шо праиш? Шо праиш? Уживај, возам! А гледам јас дека тоа се случува. Ама каде? Ступи, мат, жено! Доста, бре, не туку ме деконцентрирај! И викам, зашак те деконцентрирам, ти е стравдан, го промршиш? Молим те! Те молам, жено! Доста, ако некоја пичка плачиш! Деца имаме, мори, не ми е за мене! Молим те, запри да слезам! Која димензија друга е? Друго е. Друго е, разбираш? Жениве се, вау! И ние, например, маживе, много често, се пикаме кај шо не ни е местото, за да ви направиме да ви е појако вас. За да сте срекни, защ вие, ако сте срекни, се супер ке бит на планетава. За да е супер, доста е вие да сте срекни и по едно пиво да имате. Рај! Е толку! И од шо сакаме да ви е убо да сте срекни, се пикаме кај шо не ни е местото, рогој бараме, шо би се рекло. Например, шо седе си, со пример ќе потврдам ова. Имавме настан во Скопје и еден типац резервират карти, вика, здраво, ако може 6 билети, ве молиме да ни обезбедите ниски столчиња, ниска мастичка, пошто сме бремени. И му пишам назад, го гледам, машко. Добро. Викам, здраво, 6 билети ви се резервирани. Ишала, и за појке дидеме. Ниски столчиња, ниска масичка, сето тоа е супер. Само една мистерија останува за нас, преголема. Извини, му викам, едно лично прашање може, тој смајли, може, да, лайк, и јас него, лайк, субскрајб. Брат, предпоставувам дека сте три пара, така? Да, лайк, смајли, и јас. Леле, супер! Предпоставувам три дами, три господа. Да, да, браво, да! Викам, ај, разбирам како дами, ве, се бремени. Возможно е. После овој мистичен настан, направив детално истражување, го запознав женското тело одново. Значи, направив истражување и буквално, жениве ќе ме потврдат во ова, ќе ме поддржат. Значи, буквално што се дешава? Да земиш три различни дами од било која точка на планетава, што си немет очи видено претходно во животов. Сретни ги, нек се напијат по едно кафе, нек си попрат малу муабет, нека она, знаеш, нек се сближат. Тро, например, една ма ги кажи, и шо, викаш како ја отрут све крбати? Нека се сближат малце после кафе, следниот месец. Трите, ако не добијат во исто време месечен циклус, до секунда сад да наместиш, јас овде ќе се скинам. Да ми со аплауз, дали е ова возможно? Еве. Појма немам објаснување како е во Господ, не знаете како. И Господ има речено, ваша работа, вие видете си то. Не, да не навлегвиме сега до таму. То шо значи? Ако можат да добијат во исто време, то значи дека плюс-минус ден-два, трите ќе бидат во овулација. Ова е за господата. Тоа е оној период од месецот, кај шо ако бараш рогој, мајсторе, ќе ги најш.
То що значить, дека ако се во ист период во овулација, то значи дека трите можат абсолютно да забременат во ист момент трите да бидат бремени. Значи пола од мистеријава ја одгатнавме. Останува уште половина, потешката половина од ова комплексно прашање. Викам за жени, ве брат, разбирам како може да се бремени. Ти ве мајсторе како успеа. Посто жена му бремена, му има речено, ти мене во ништо не ме поддржвиш. Се осеќам ко сама да сум бремена. Не бе, злато, ке направам све, ке направам без сонце за тебе, душо моја, се што требит, ке направам. Аха, само ми ветвиш, што ке направиш бе? Злато бе, душо, ако требит, и јас со тебе ке бидам бремен. Рече, изгреши, мајсторе. Следно што ке му речит, ај бе. Шо бе, душо, биди бе. Биди бремен со мене. Аби душо, за како за то така се велит за пот... Аха, аха, само на зборој, бе. Дјубре, само на дела се потребни, дела. Ке видит, не ке видит, ке се јавит во државна болница. Од се гинекологија и акушерство, од таму сестрата, нормално. Ке рече, ало, добар ден, Но прашање, ако може, не стандардно, така, например, вака... Ајде, прашви. Сега често се прашувам... Си правиме муавет, не мора да значит. Мислам, и не мора одма ми одговорите денес, утре, сад утре. Дали, си правиме муавет, хипотетички, маш. Дали, може, например, маш, вака, обшто, да завремени. Ти то не прашвам за мене, не, за другар прашвам. Не, јас бев бремен, војска ко бев. Аха. Се знаеше тоа ЖНА беше. Стигвиш таму, прво ке те забремене, а после те шишаја. Те то важа умен ако си. Сестра во таму ке ми рече, дечко бе, аман бе, господине бе. Абе, поминавме ковид криза бе, 2 години, мајката ни се расплака. Вака бе, мајсторе, ни враќате море. Оди море, излези, написи едно пивце, клецни нешто, лапај се, човече. Ке му го спушти телефонот, еве ова, а шо направи без забремена? Уживај, злато, уживај. На приватно ке се јавам. А, таму све може, на приватно. И ке се јавит, например, во некоја приватна поликлиника, која да ја земиме, вака, која, например? Систина. А, Систина, окей, чепкат вака. Се јавит во Систина, истото прашање, истата тема, дзвони телефонот, оттаму на телефон не сестра медицинска, не. Оттаму на телефон Пролетта ќе му се јавит. Пролетта во Цутот ќе му се јавит. Тој стресен кутри овако, ало, добар ден, си извинувам, оттаму Пролетта. Ало, добар ден, господина. Вилете, господине, како можеме да ви помогнеме? Ам нема везе, јас сам да ме прашам нешто, ама малце е глупо прашање, ама... Не постојат такви прашања за нас, господине. Не, вашите проблеми се наша инспирација, значи. Седнете си, опуштете се, релакс. Ке збориме колко што ќе биде потребно, затоа што оваа линија е бесплатна. И тоа е единственото бесплатно нешто во Систина. Повелете се, а како можеме да помогнеме? Абе, се прашувам, а уште отко бев мал, од детството често се прашувам, дали маш, например, може да забремени? Аха, да, ова комплексна стварна. А вака, значи, најдобро ќе биде да дуете вие на консултација тука, значи, може да речеме, ви закажеме, у вторник тоа ќе ве кошта некои си символични 500 евра, Ако не можете вторник, среда, може тоа вие 1500. Ако сакате за поевтино, идете кај лихвари се, шо да ви кажа. Не, вторник, готово. Добро, вторник дојде господинот на консултација. Аха, за ова што зборевме, да, повелете, седнете си, да не ви се слоши. Ја кидам сега до кај докторот и ќе ви кажам, нема проблем. Си, ќе појд кај докторот. Докторе, се извинувам, да. Бие господинот за она што... Се зборевме, да, ова што беше... Нестандардното, нели, што треба ова... Да. Ова што е ин витро, ама малце поише иншо. Да,
нормално, да, ќе му кажам вас. Доку вази, добро. Да не сега не ще ви донесам. Сам ќе си земете. Јас вака си замислувам дека е во Систина. Може не, не знам. Ама вак, знаеш, си викам... Или ќе вака колку ќе е јако, знае. А може не, не знам. И ќе се вратит нормално. Ќе се вратит како господине. Значи вака, господине, значи да се збориме отворено, да не се лажеме. 99% не може. Не може, тоа е, мислам, биологија, како да ви кажам, медицината уште не дошла на тоа ниво да може да се направи тоа за машкото тело, покрај се друго, нели шо може да репарираме, али ова не може. 99% значи не може. Но тој 1% надеж е тоа што ја прави оваа фирма најпрофитабилна на Балканот. Затоа ние ви предлагаме, вие доаѓајте си, да си отпочнеме процедура, вие доаѓајте си овој месец, другиот, ние ќе си ве дупиме, па ќе видиме дали тоа ќе вроди со плод. Жени ме понекогаш се пикет кај шо не име местото, ама тие поредко. И за ова имам пример, се деси пред зграда, напоминувам си одам и кој шо имаме паркче пред зграда, знаеш, две дами, млади мајки си седат, дечињата си играја во паркчево, и од нигде никаде случајно го заслушнав мамето, поминувам и една на друга, викат, еј, ке мора ние да си одиме. Зошто? Покакани сме. Шо збориш, мора, ај ова мало, разме, ти мори сонце како се покака. Ох, леле, види се, мори шуба си ко божица си, мори, види каква милфица си, човече, леле. Молим те, некакай, жити мене, некакай. Ти не ош, мори, лепдиш душо моја, зош, леле. Сите фетиши ми се пореметија. Молим те, некакай. Или во себе, какай, а? Маш никогаш не ма речи, со дете во паркче. Еднаш после 10.000 години го сел да го прошетат. Малото и тој се борит за татко на годината. Застанат и со таму другар некој. Зборват за алуменски бандаши, зедов брат. 16-ки фелни, гума летна зимска. Спијат, брат, детево, не да ќе се покакат. Душата ќе ја посери тука. Душата ја посрало она, буквално. Стојанче Ангелов ида таму. Кризно подрачје имат прогласено, а решават ситуацијава, не знаат како. Размислуват човекот. Со ѓорамиди. Се труди да ја реши ситуацијата. Се покакало од ова, буквално вака, од хумусов, чинар пораснал. Чинар пораснал, буквално дете, другово дете, нишалка си набрајло тука. Ова е после... Ен месец осеќат вака, ке рече, ах бе, леп, ама се сне. Брат мора бегам, извини, зош бе кај ке рибаш плочки? Не бе, брат, не бе. Мора бегам, е, ова детево се покака, а ти се посерам. Значи не е доволно детево што се покака, уши и тато мора да му се допосерит за да е комплет. Ова детево се по... Ова детево, шо не е ни моје. Ен месец го зедов пробно она, знаеш, ко на Netflix, шо давет без пари ен месец, ак ме бен, за ќе го задржам. Зато викам, жени бе, подруги сте, море чајаш. Детенцето се покакав, викам, е, се покакавме. Одма, две одна третик излезат. Се покакавте? Да, ќе дојме и ние, ќе се покакаме. Четири од Сатурн ќе дојдат ради поддршка и тие ќе се покакет. Тука нова вибер група се прави селфиња, се пукет. Се објавуваат на Инстаграм. Гумцињата се со златна жито, жолта боичка, здрави цревца, хаштаг мамички. Господе Боже. Откачено скроз. Знаеш? Една комшивка шо имаме, леле, господе, колко е откачена, ненормална, еј. Зими се, еј. Еднашка, ги заслушав со жена ми си правеја муа, бе, ти викат на жена ми.
Jaz komšivke deca na moj šansi nema da im dozvoljam. Laptopi, mobilni, tehnologija? Ne, ne, ne. Mojne deca samo od knjigi ključat. Ja si vikam bravo, be komšivke, taka trebi to. Samo problemot je šo doma od knjigi imate toaletna hartija. I bilten za sportska. Pušti go deteto od vreme na vreme neka pod izguglat nešto, koliko da ne ostanit prosto, znaj. Ne, komšija, ne, ne sledet. Koji ne sledet, mor? Ne sled, ne. Mora ne sledet. Ne sledet, mor, ša ti je. Susate ligi ne sledet. Da ne sederom. Koji ne sledit, mori. Onaj nenormalni, on Elon Musk. Ozvore, znaju, kam upičku. Včera da umrev, prosti umrev, ne tja zna. Ne sledet, vikaš, da. Tebe, mor, komšivke, te sledet? Ko ćeš vo supermarket da pazariš? Te sledet? Odi, sledni odpad, ko ćeš da pazariš, pred da vleziš ona vrata napred da se otvori. Praj se ko da nemame prajeno muhabet. Знаеш, јас само ке ти намигнам и ти мене. И пред да влезиш кој ќе се отвори врата на супермаркетон, само направи му, опале, опале, и влези, да ги збуниш горе. Сателит да речат, кај, кај појде бе? У мајко му, ле, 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 не ја видов ме. Шо купи? Јогурт од би милк или од бучен козјак? Следеле бе, Господе златен. И објасвит на жена ми, јас деца на мој, само со органско, само со природно ги хранам. Јас са бајле за доручек, органско авокадо им давам набрано од 7 девици во занес. Шо збормиш, морикам? Добра си, прво, кај ќе најш 7 девици? На едно место, кастинг треба да направиме. Второ, и да ги најш, еве, да речиме, ќе ги најш. Една вечерта за Белја, не ќе се исклецат? Шест ќе останат. Детето гладно ќе ти остани, цабајле. Олабај малце, мори жено. Господе Боже, јако е. Пре некое време бев на гости кај баба и кај дедо. Родители, он се бругава и тоа е одма доживљај. Знаеш? Кој ќе ојте кај баба и кај, мислам, кај вашите, кој ќе ојте, не кај мојве, сега да се заберите сите. Ево, дојдов ме колче, ни рече, а? Добар ден. Не, нема потреба. Толку често и сега нема потреба. Знаеш, и татко исто внимават на исхрана, војно лице во пензија, од ДНА, офицер, ти текви. То во превод значи претерана дисциплина, и глупате то важа на подлактица. Мукам, шо е то нацртано? О, сирена? Некако личит ко мече да ја имат клецано, ама... Ти си знаеш, нали, ти се мешам. И сејме, нема везе, футбол, нешто в телевизија гледаме, јадеше семки од тиква и ми викат, повели коле, земи си. Фалам, викам, нешто, не ми се глодат денеска. Не знам, некако ми е многу мејнстрим. Да беа ребра, ќе земев, не прашве, ваха, некако семки, бе. Не ми е тото. Не, не, слободно рече, земи си, мови се многу здрави. Добри се за простата. Солза сама ми потече, вака. Шо ти е, море, му викам, слушо, ало, бре. Шо ти е, која простата, море, човеку. 39 години има, море, во прајм таймот сум сега. Која простата, море, шо ги гледаш овие две ѓубриња шо ти трчат низ дома, овие малишани, ве? Шо ти прајат бели, дали некојаш во животов си се запрашал кој е авторот на ова дело? Еве го, јас сум авторот, јас ги праја, види ги какви се деца златни, море. Види ги, ко во прилепски мермер да ги имам, вајано ги имам. Во мермер прилепски, прво со грубо, со... Све со грубо, после нежно, фино, мази, љуби, гланцај, кај шо требит. Види ги бе, деца златни, ко витраш, море, ги имам направено. Не ги носам во детска градинка, во национална галерија ги чуваме. Место воспитачка кустос им имам најдено.
Хуя простата човек, знаеш. Жена ми пак таа до мене седи. Место а дај поддршка на ликот и делото. Јас очеквам да речи, у, тато, која простата, колче, охо! После клецање ти да видиш, две недели на физикална треба додам. Нозе не можам да составам, охо! Сеја овде в тепих да го закачит, нафта ќе излези. Пак некогаш кој ќе се подзаиграт, ако имаме конзумирано каберне совиньон со шумско овошје, кој ќе се подзаиграт, леле-леле, кој ќе ми го измрести тој лососот. Овде вакаво, плитково. Ми се чини фондот на Охридска пастрмка се зголем вид. Мислам, ова јас би сакал женава да го кажет. Очекувам ваква поддршка. Нормално, неговелица ше нормална. Јас викам, кажи му, шо ќе одиш сега, доста бре, аман, море, олабај, доста, море, сепак татко ми е глупо, е. Леле, старио, фрустрација ми наби, еј. Мислам, јас реално немам проблеми, шукир со простата, ама го ќе окажит, ко шубе ми остана. Леле, шубе ми остана, буквално. Леле, Господе Боже. Знаеш каков е филингов? После тоа, после некое време, си се клецаме нормално со женава, знаеш? Си се клецаме, гона, све, буквално. Филингов многу заебан е, знаеш како, например, како на психијатар кој ќе те прашат. Како се чувствувате? Пред да дојдам поубо. И психијатаров веќе и него диазепамиве, немам... Ко пес бомбони ги џвакан. Да, кажете, како се чувствувате, значи... Знаеш како се чувствувам... Знаеш како... Ово несвесно, ово... Ево внатре длабоко... Некако Филингов, ние коде мек дома сме биле. И имало черџе за предврата. Незвесно во внатре. Дошол овај татко и... Крена то черџето ми ја пикна фрустрацијата. Под черџе го спушти. Звона. Си замина. Јас видам, отварам врата. Никој не баше. Само фрустрација. Или да си кажиме народски, без драми, Олкај. Да си кажиме народски, знаеш каков е филингот? Филингот е ко некој, например, да ти мрцни цокурот во макијатото. Еле, гледаш, одма појасно е. За сите. Филингов, ти те квити, то не е нешто од... Онака напоминвење бил. Шо е макијато, чиво е од коле? Опале! Разбираш? Мрцни ти да замини ти ти... Ко пробвиш... Оу! Леле, колку има танини денеска! Абе, макијато е! Ама не е лаваца! Дали си го замисливте овој момент во вашата бујна фантазија? На здравје кафето утре! И знаеш шо е моментов? Са дојде нормално, си водиме љубов со сопругава, брачни води, знаеш, шо би се рекло вака културно на ниво... љубовно обштевме. Да, прво обштевме, после конкретизиравме. И све супер атмосфера, свеки, романтики, леле ко се разнежнив јас, леле Господе Боже, душичево вака ми се отвори бавча. И знаеш, некако во целиот тој љубовен занес, знаеш, некако на емоција ме мавна, ти теквит, пошо се клецавме на песна од ДНК.
Не мислам дека ни Денка не се клецет на песна од Денка. Не експериментирајте. Таман пред да подсвршам вака, вака ми дојде да и речам «Who's your daddy? Who's your daddy?» Таа ми викат «Онај шо ти нудеше семки за простат». Вака ентузијазмов ми спадна, еј. Мислам, не ми ја олкаф, да се разбериме. Олкаф е само за потребите на шоуто. Зголе мене во постпродукција. Леле, човече, кол ме пукна некој скриен внатрешен гнев, не знам од кај излезе тоа нешто. Ништо вак се налјути, вреков, а се сите ве ебафе. Сеја ќе ве поминам по избирачки список. Ај да видиме кој сте со лажни лични карти, сеа по дома. Леле, која грабна в женава, ја постави вака. Ко на дребонг ја постави, феј. На особина вака, цак. 2 деца златни си зедов, острана да шприцет со лубриканти за да не зарибат. Машинава. Шприцет, дам. Од машински факултет на пракса дојдоја да гледат како се работи со дребонг. Ови од електро не дојдоја, ништо не ги интересира, живи не наклецани останаја. Само програмирање. Ох, леле. Грабна женава на највисоки обртај 7000. Вентиливе да чадат, човече. Шприце. Нитро уклучи. Опале! Вака, женава горе со глава, в кнауф. Клецам ја барам кацигата од ролерите. Држи злато да не се осакатиш. Пау. И викам, гледај, море, е. Ем се клецам, ем реновираме, кај го имат ова. И во најакото она, пред да подсвршам, само ми дојде да и речам «Да ми го поздравиш, татко ти!» Пак не знам дали го поздрави, не има спомнато нишо. Неколку се курчиме маживе, кој ќе правиме муавет за деца, како правиме демек. А, имате приметено демек, јас ги гледаш овие, јас ги имам правено, деца златни. Синкир тајна рецепта имат од колено на колено, од деда прадеда. Дедо му шо ја чувал од германците да не ја најдат. Ако не ја знаете рецептата, ќе ви ја кажам сега, пишете. За деца златни прајање. Прво ќе го земиш, рековме, во макијато, блеп. После, во пудинг од ванила, да примит малце. После, во мало детско чорапче, влажно и топло. Не е дел од рецептата, ама преубој. После, кефиров вака од околу, само со гребење. И на крај 2 месеци во комбуха ќе го почуваш. Да се кваси тубо. Габава, квасецов да фатит. Е, после току ќе клецниш, знаеш какво дете ќе излезит? Твое да не е. Знаеш, така се, она, се правиме мангупи, ко демек, знам како се, како не, само се дешава, то природа си е. Господ природа, јајце, клетка, сперматозоид, и тоа е. Целата магија, тие си знаат шо прават, дури не требит ни висок коефициент на интелигенција. Не, што глуплје, то боље. Само заиграј се и, е, види ги, леле! После некој време ќе си мислиш по сијалица на кокомарци излегват. Ке речиш, дај да сгасниме, леле, доста е. Не, брате, све си е то само внатре си се дешават. И мислам дека сперматозоид е најнепоштован дел од машково тело. Никој море чест не му имат направено. А толку се трудат. Значи, целава работа е, сите ние овде, сите ние на планетава, сме најсилни од сперматозоид, еј. Најдоброто. Јас сум најдобрата варијанта. Замисли тие другите колку биле по-келјави, со помалу смисла за
humor poglubi, a e najdobro to je ovo. Hitler more je najdobriji od spermatozoid. Hitler, zamisli drugite koliko bile po nenormalni, lele. Ubo ova šo izleze. Kako taka so arno so lošo pominavme. Zamisli koliko se trudat samo. Vnatre vovije tašacive ko vojeni baraki se. Ko v Afganistan vojničinava. Polna ratna oprema, razbiraš? Se spremet za napad, pet vojni pesni. Na klecan se za boj sprema. Толку ја имам измислено песнава. Овај командантов начетава му викат, момчиња, внимавајте, ку ќе ве изсврлит ова хаубицава надвор. Пазете, шо прајте за штаму надвор, имало некоја ламја. Солка уста вака, сите мој да ве проголтат. Лојални се човече и да завршат на погрешна локација, шо се дешава 99% од случаите. Одма се координират, ке ги изфрлит хаубицава, одма по воки-токи. Тим Алфа, Тим Алфа. Кај сте? Шеска кариес. Тим Бета, кај сте? На квака. Повтори, квака. Чекај некој надпис имат, разузнаваме, разузнаваме. Плодност битола. Тим Делта, кај сте? На ТикТок! Нема тоа таму, враќе. Пуштете влажно марамче да не евакуира. И кој ќе поиш на локациве шо се клецални по... Например, кокај паднатине, да речиме. Еве, знајт некој. Шетани луѓе. Гробишта од сперматозоиди. Влажни марамчи на еден тон. Ваму ај направиле западнатите борци, менен споменик за овие јунациве. 180 милиони море на една рака умире, теј. Еден не се сети да речит, да му направиме чест, си завршил работа со девојката или со дечкото, сега зависит кој шо си поштоват. И ке речиш, овие шо загинаја, вечнаја памјат. Се греаме са бајле на будење. Знаеш, чудно е, појма нема. Да знаевме да ги правиме деца много поинаку. Имам приметено, арогантни се, море, младиве. Деца во денешно време, само доверба од чо имет, дури ко на ароганција некако. Например, летос ка одам на плажа ги носев двава диносауруси мој, сам родител со две деца, кој шо бил на плажа, споменик треба да му се направи. Лиле, Господе Боже, еј! Стигвам на плажа, овај синов замина радожда со пливање. Керкава битола на нишалки. Тато распнат, вака. А бете, нема ти, ти дивела ваму. Се враќам дома, жена ми, како си поминав, ти аз ваков. И ете, ке признам пред вас, ке признам. Не бев доволно добар родител. Ете, ќе признам, не ја дочував керка ми, не ја дочував, ете. Се трудев, не успеав, не успеав. Ја касна, комарец. Ја касна. И ми идат вака, и ми кажа, ево бе, ево, ево, гледаш, а? Знаеш, кони е црнкинине на спотојне. Ми касна, комарец, така, а? Знаеш, како колчежет, како воли, а? Знаеш? И сега, сега шо, ти шо направи за мене, бе? Тебе. Малу е. Син ми од прилика како например вчера да се научи точак да возит, ама гледал YouTube Shorts. Кај шо вежбет професионални каскадери финти со точкој кај шо прајат и реши дека и тој денеска ќе пробат. Му викам, сонце, татино, немој, молим те. Те молам, ќе се прекршиш. Прво научи се да возиш, да кочиш, многу битна работа. После потро ќе вежбаме, мило. И застани кај, не, моје точакови шо сам ќе прам. Знам, сонце, твое точако, да, и покрај то шо јас ти го субвенционирав. Ама то не значи, ео, се заимавме, море душо, се брат, сине брат, се заимавме, отворено си бреме муа.
Znači, nešto ovo ako je tvoje, to ne znači da ti možeš što sakaš da praviš to nego. Znači, na primjer, evo ti moj si, taka. Taka, brat. Сега, јас, например, во моментов, сакам да ти ја залепам една. Охо! Не да сакам да те запукам вака какао! Жапчиња до Поградец да праиш, таму в банкина да се одбиеш, назад и во леј да те дочи. Сакам! Ама не смеам! Шо сам ќе правам, хубаве, прај шо сакаш. Цел ден си се напија кока-количе, си дремнаја, сладолет, пак си дремнаја, си скапија. Енергетска нуклеарна бомба беа стварен. Јас умрен загинат. И се враќаме дека тато реши со точкој ќе одет на плажа за здраво било. Господе, бе, се враќаме и он дека кај Куба Либре една бекатонка беше вака подистаена. Син ми точно не ја погоди. Ама со аркадата. Јас дур собрав енергија да закочам со ова точаков. Да слезам. Го подпрев на она како се викат на ногалкана. Падна точаков. Дур собрав енергија да речам, а да ти ба ми таб. Немав сила, се откажав, не доопцув. Се свртив, го гледам детево како, например, овде да е пред мене, мене ми се чини за да дојдам до него, ко на Монт Еверест да треби да се. Е, до толку скапнат бев, боца со кислород зедов, одам. Паралелно тестамент пишам. Ко се појави од таму, од кај Куба Либре, еден фраер, еден лепотан, цел ден на лежалка си бил со та фуфата. Си пиеле коктелчиња, супер све. Еден лепотан, еден одморен. Намачкан со парфеми, со помади. Мамо мила, еј, дете ни на реклама немаше видено. Ко гледат, ова интересно изгледа му она. Му се виде, дојде, го крена малиов. Рече, ела ми сонце, стани. Ме опули со еден поглед ваков. Ко Клинт Иствуд 4 дена на промаја да има седено. Ме опули вака и во погледов му значеше, ти човеку не заслужуваш да си родител, цртичка, старател, проклетник ни заеден. Јас кожу бев скапнат застана вака и хајле, ах мамицата. Ах, леле, а веќе те чекам, море чедо. Ќе те чекам еден ден, ќе ви го најдам селото и ќе зажалите штрумфови. Ќе се заиграш со тие коктелите, ќе забораш, ќе се поднапреш салата. Таја фуфата ќе биде двоовулација. Ќе бараш рокој, ќе ги најш. Ке ти се родит керкичка, зашто покрај шо сум скапнат и видовит од мака станав. Таја керката твоја ќе подпорасни, ќе подпорасни. Ќе посакат да возите ролери, ќе посакат. Дента јас ќе го најдам тој шо ќе е градоначалник на Охрид, ќе му речам, дај сиве улици да ги ископаме, да реновираме. Јас ќе ти најдам пари фондој, стил Охрид, молим те. Сантим квадратен да немат пат. Све да е ископано. Ќе се залетат момичето, ќе падне тука. Ти ќе немаш сила, пиле. Значи, ќе ти е прво дете, скапнат, ќе си ненавикнат. А јас тоаш ќе сум одморен. Значи, мојве деца тоаш ќе се пораснати. И плюс пак ќе се дрогирам. Вака ќе ползиш до неја. Вака ќе ползиш до неја. Јас ќе ти пуштам слики од на времето шубо сте си поминвеле без деца ко дурбевте. Ке ја земам, ке ја кренам таја пред тебе, керка ти, ке ја купам сладолет колку не изе, за да види дека рандом чичко е подобар од таткој. Ке ги викнам од Netflix стриминг ке правиме со 16 камери. И ке ти застанам вака и ке ти речам, а болело пичко, а? Win! Но се на некако ептен само доверба имет малишани ве човече. Ептен, она, арогантни буквално. И све е со апликации во денешно време. Апликации за све најмило.
za sve, na primjer, TripAdvisor. TripAdvisor. Pišiš na tamo neko mesto, čovjek piše o Njemac od noga, stapnate i odmah pff, ti vadit. Sedum nevjerojatni nešta što možete da ja vidite, vo Elbasan. Викам, Парис, не одам Елбасан, да. Ние ко бевме тинейджери, немаше апликации такви, немаше TripAdvisor. За нас TripAdvisor беше психотична мајка на другар. Ние се спреаме за излегвење, разбираш, таја идат со ладна трајнава, крастајчиња опнати, роба на днезе, влечки нормално чикуманово, секако, идат и само викат. Не ојте таму некој со нож мој да ве издупит. Викам на другаров, брат, пообода не ојме, бед ревју имат место ово. Порно клипој во денешно време. Господе, мили мој Боже, еј, шо немат море? Имат клип за нешто што немаш ни да си го замислиш. Имат клип two grandmothers banging each other while buying a bitcoin. Имат, гуглајте. Не сега, нормално, па дома, по лабава атмосфера. Ние ко бевме тинејџери, една VHS порно касета на ниво на општина. И еден видеорекордер на ниво на генерација имаше. И буквално, колективно гледавме, човече, колективно дркавме, не ми е срам да признам, тоа е како постигнување во животов. Гледај, гледај, ако ни ја изееше видеото, лентата, и то секогаш на најинтересното. Пошо моравме да превраќаме, заш секогаш имаше едно од другарчињава, не разбра таја шо му рече. И ни ја изгужвај, ле-ле-ле-ле, пеглај вака и плачи. И солзите ги користевме ко лубрикант за следната проекција, за да не се фрли. Буквално, човече, не ми е срам да признам, јавно ќе кажам, колективно дркавме, тоа беше доживљај, еј, буквално. Е, нашка се се, исто ко, тоа ти е исто ко екскурзија низ Македонија, само место сендвиче, курац носиш, тоа е разликата. Е, нашка се секам, две раце ми беа скршени во гипс, другарите не ме остаја така. Не. Имаше поштовање. Во друштвото имавме едно другарче малце така како под заостанато, беше еднашка му се деси, јеби га, куре, то си го заборај дома. Не го оставивме така, секој од своето му даде помалку, за да не се осетит ко сираче. Имаше поштовање, колективно дркавме, некој то денеска го викет генг-бенг, јас го викам братство единство. Денес све апликации, нешто. Ке се чукнит со ноѓето на тротоарот, на брат, која е апликација за тротоари, бе? Bad review ке им напишам, dislike, damn it! Ние порано ке се пукневме во тротоар. То тротоар набраен во бивша Југославија. Не знаеш ногава дали в банкина, в тротоарија имаш удрено или во брана глобочица. Ти си се чукнал тро, ова, со си коленица, со си... Колко она му излетало е. И ќе излеташе коленицава и одма тој најлошиот во малата идаше да ја земит коленицава, пошто дента подварок ке браеле. Имаше интеракција, сакам да кажам. Ке се пукниш таму, в тротуар не смеевме, а писниме, зашто ако писниш, одма тато идат од позади и бонус трак добиваш. R&B. Денеска се чукнало на ноѓето, малку со точачето, вонредна седница на самитот за безбедност на Обединетите нации се свикува, се дава предлог да се организира хуманитарен концерт за поддршка на децата со изгребани коленца. На светско ниво се организира, знаеш, иде U2, онај тапанарон почви тумкс, тутумкс. Боно Вокс излегви и викат, раце горе, сите шо имате изгребани коленца на тротоар. И си во публика, не ти слаѓана, тебе колената не ти се мило од тротоар изгребани. Фала ви многу, тоа е се за ова прекрасна вечер.
Hvala vi.